Председавачот со конститутивната седница Трајко Велјановски, изразувајќи жалење за четврточните настани во собранието, во изјава за Сител телевизија се осврна на тоа што точно се случило тој ден. На тој ден јас пречувствував како председавач на конститутивната седница дека одредени работи се случат, поготоа што господинот Зоран Заев зема процедурално и го искажа не 3 минути, ја му дозволи уште 2 минути да го искажи ставот на својата партија и нормално на тој истапуваше во името на парламентарната мнозина. За жал, тој искажа многу тешки зборови и условно да кажам закани дека мора да се заврши тоа, мора да се прекини, инако ние по скали, надвор, во пренаправен факултет на ману, ние мора да избереме, ќе го избереме председател на собранието. Но јас пречувствував и сметав дека сепак ќе превладува разум, затоа што и пратениците други после тоа упатија голем број на молби. И од моја страна беше упатена молба да сепак преовлада разуму, затоа што ние сме и работиме за интересите на граѓаните на Република Македонија. Се гледа дека тие ги имаат подготвувано сите, условно да кажам, нивни сценарија, документи, но не ги направи онака како што требаше согласно деловникот да се направи. Се заврши, се прекина конститутивна седница во 18 часот, ја се продолжив за утредента во петок во 11 часот. После да уште 10-15 минути тука и после нормално се качив горе во кабинет. Не пречувствував, како што и друг пат имало дека после завршувањето на седницата по прекинот, 10-15 минути ќе се заменат претениците и нормално ќе се заврши на како што требаше да се заврши. За изборот на Тала Џафери за претседател на собранието, Велјановски вели дека може да се зборува од два аспекти, правен легалистички и политички. Ако не се почитува правниот поредок, нема држава, вели Велјановски. Како можат тие да кажат дека го избрале Тала Џафери за председател на собранието? Па прекршени се еден куп членови од деловникот, од закон за собрание, од уставот. Прекршено, например, од каде се измислија тие преседавач? Јас сум преседавач, имам двајца заменици преседавач. Тие на тој начин го прекршуваат член 9 од деловникот, член 63 од уставот. Тие викаат дека јавност, немаше јавност. Согласно законот за собрание, собраницкиот канал да пренесува седницата. Немаше. Не може со мобилен телефон јавност да тие да ја прават. После, во член 80 став 2 од деловникот пишува дека секој што повара збор треба да му се дае и до завршувањето на сите што се пријавиле, тогаш се констатира завршувањето на таа точка. Не може да се преди на четвртата точка. Исто така, кворум, по кој основ утврдија тие кворум дека има толку присутни и толку гласале. Значи нема никаков, не може господинот Мисовски само со еден поглед да утврди. Немаше служба, немаше секретари, немаше никој кој што може тоа да го констатира. Значи тие изолира и службата, ги изолира сите претеници. Исто така, гласањето по кој основ утврдија дека има присутни толку гласале за, против толку биле, воздржани толку биле. Следно, во деловникот на собранието пишува дека председател на собранието, кој ќе биде избран, е дава свечената изјава пред председавачот. Пред кого ја даде господинот Тала Џафери изјавата? Кој му ја читаше изјавата? Ви молам. Значи, нема никаков основ по кој што може, например, господинот Тала Џафери да се каже дека е председател на собранието. Не може необјавена одлука на избор на председател на собрание во службен вестник, ве молам. Па како може некој да биде председател на собрание без одлука во службен вестник? После сите настани и скршената опрема, седницата во вторник се одлага. Кога ќе има услови, ќе закажам конститутивна седница која не е завршена, а додека не се заврши, не може да продолжиме понатаму, вели Велјановски. Според кого, на шверцерски начин се избрал председател во собранието.